Иако пружи силен отпор и во добар дел од натпреварот имаше и иницијатива, сепак екипата на Слога претрпе минимален пораз од поискусната и поквалитетна екипа на Гостивар. Виничани одиграа мошне квалитетен натпревар и кога се бранеа пред својот 16-етник и кога притискаат кон голот на извонредниот Јашар, но во два-три наврати немаа среќа да ја затрсат неговата мрежа или тој реагираше извонредно. А заслужија момчињата во црвените дресови да освојат барем бод на саботната средба. Во дербито во Битола, Пелистер ја откина гол на Воска Спорт, со што му овозможи на Вардар да избие на лидерската позиција на табелата. Еве ги некомплетните резултати од шестото коло. Пелистер Воска Спорт 1:1, Слога Гостивар 0:1, Беласица Беса 1:0, Тетекс Каменица Саса 0:2, Вардар Пехчево Скопје 2:0, Кожух Гевгелија Караорман неодиграно, Аресими Борец 9:0, Охрид Лихнидос Детонит Плачковица не е одиграно. По ова коло прв е Вардар со 16 бода, пред Воска Спорт и Гостивар со по 14. Екипата на Слога е на 11-тото место со освоени шест бода.